И здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео, дечки, после многу, многу долго време, тоест имаше шортс, објавував нешто накратко, али ме немаше заради некои оправдани причини, така да денеска, дечки, пред долго време пуштив стори, Кико не е Кико без. И ми пишавте неколку работи и време е да реагирам на нив. Требаше да реагирам уште одма кога го пуштив сторито, ама многу време се одолговлекуваше тоа и денеска решив да ви снимам. А вие пред да почнеме ставете лајк, ставете сабскрајб и да, тоа е тоа, да стигнеме до 2000 сабскрајбери, па 3, 4, 5, 10, 20, 100 илјади, некогаш ќе видите. Така да, дечки, можеме да започнеме со првото Кико не е Кико без. Почнуваме со првото, кое вели: Кико не е Кико без снимање видеа. Да, сакам да снимам и буквално, дури и кога не снимам за YouTube, телефонот барем ми е в рака и снимам што и да се дешава, онака. Било што ќе ми текне од нигде никаде, па од досада ќе фатам, ајде снимам видео, снимам сова, било што, али овде очигледно мисли да снимам YouTube, така да, да, сакам да снимам YouTube и нема да се откажам од тоа никогаш, иако правам вака малку поголеми паузи, ама ќе се вратиме во нормала. Спремам голем проект. Многу голем проект за скоро. Едно ново видео од Нови Хоризонти, втор проект и уште еден трет проект во декември. Ќе гледате сите три проекти, ако успеам да ги стигнам, ќе биде врв. Нема најавувам ништо пред време, за да не испадне дека било кажано, а не било исполнето. Ако успеам да ги стигнам, ќе гледате три проекти. Едниот обавезно ќе се направи од нив, и вториот за Нови Хоризонти, тоа да, ќе биде до крајот на годинава. За третиот дали ќе биде или не, не знам. Не можам да кажам за сигурност дали ќе го стигнам, ама ако успеам да го стигнам, ќе биде врв. Така да одиме. Иначе Смена Кило од 2026 започнуваме. Следно. Кико не е Кико без блам. Извини, брат. Да, брато. Да, нема зашто да се извинуваш дури. Кико не е Кико без блам. Тоа е точно. Значи, чекај, каде и да стигнам? Јас сум во, како да го кажам, јас сум блам, као, не јас сум блам, туку секаде каде што и да стигнам, се дешават некоја глупост, ќе се изглупирам и ќе се посрамотам пред сите, така да, дечки, Кико не е Кико без блам. Точно. И претходното беше точно. Одиме на следните. Кико не е Кико без да не е редовен на YouTube. Се мислит на, сигурно мислит на она, дека не сум редовен, сака да кажете. Искрено, да. Точно. Кико не е Кико без да не е редовен на YouTube оти од оправдани причини, како што реков. Особено годинава ми е катастрофа, дечки, од почеток до крај. Особено последниот период. Ќе кажувам во едно видео. Ќе кажувам во посебно видео све што се дешаваше годинава. И да, тоа е точно. Одиме на следно. Следно е Кико не е Кико без кафе. Да, последен период многу почесто почнав да пијам кафе, така да Кико не е Кико без кафе. Особено кога работам, кога сакам да останам буден, ако работам до доцна, Кико не е Кико без кафе. Точно. Следно. Кико не е Кико без музика, особено пајак. Добро ме познаваш, така е. Кико не е Кико без музика. Мислам, дур работам, дур си шетам понекогаш во шума, дур што и да правам, го правам со музика. Особено пајак, да, пајак. Така да, точно. Одиме на следно. Кико не е Кико без Јана, ете го. Првото и сега сите наредни ќе ги прескокнуваме. Ама Кико не е Кико без Јана, точно. Во секое видео ја гледате Јана, морат да ми помогне за снимање, за местење опрема, било што. И одиме на следно. Кико не е Кико без мачките, да. Кико не е Кико без мачињата и да, тоа беше периодов што се дешаваше, што реков, лошото. Тоа е сите четири мали мачиња умреа едно по друго, дечки. Ќе го раскажам тоа во друго видео. И тоа многу ме, како да речам, растажи. Да, многу сум приврзан за мачињата и као, ми падна тешко. Сите мачиња за еден месец, сите четири мали мачиња едно по друго умреа. И заради тоа некое време ме немаше, бев нервозен. И така, затоа, ама да, точно, Кико не е Кико без мачињата. Ми остана уште само две, големиот, Лино и Лола. Лола, да, точно. А ги имав седум. Уште едно се изгуби друго. Така да, тоа е тоа. Имам уште едно Кико не е Кико без Јана, уште едно без Јана. Кико не е Кико без Stumble Guys, што и тоа е точно, во последно време многу почнав да играм Stumble Guys. Лајв одамна немам пуштено, дечки. Сакам да спремам нешто поголемо за на лајв, ако успеам и тоа ќе биде. Како што гледам, имам многу спремено големи проекти во план, ама дали сите ќе успеат, не мислам. Ама, да, Кико не е Кико без Тамблиус. Мораме да пуштиме пак некогаш лајв. И ќе си играм сам, не само со вас, ама и со вас има. Тоа обавезно, тоа со вас мора да се испочитуваат на секој лајв, значи, дечки. Одиме следно. Кико не е Кико без чепкалка за заби. Па не баш. Не баш, особено, обично ако имам потреба, али не редовно. Немам, не користам, скоро ретко ги користам чепкалки за заби, така да, дечки, не. Првото, неточно. Неточно е, дечки, не, не сум, уствари, Кико сум без чепкалка за заби. Одиме, без Јана, тоа пак имаме. Stumble Guys пак се повторуваат. Јана пак се повторуваат. Без да примит 10 гола на физичко. Кико не е Кико без да примит 10 гола на физичко. Па, брат, јаки сте. Да. Ај, играм поопуштено на физичко. Ама да, јаки сте. И нормално дека ќе примам 10 гола. Така да, дечки, да, точно. Кико не е Кико без да прими 10 гола на физичко. Добро, брат. Следно. Кико не е Кико без YouTube. Конечно некој да го каже тоа, дечки, така е. Кико не е Кико без YouTube. Кико е тука, Кико е на YouTube и снима за вас. Така да, дечки, морат лајк и сабскрајб. Обавезно, ставете лајк и сабскрајб, дечки, не се зафркавам, ајде, бесплатно е, море. Што пишам? Сабскрајб само. Сабскрајб, бесплатно е. Мене ми давате поддршка и одиме чекор напред кон 100.000. Секој кликање сабскрајб е уште еден чекор поблиску до уште еден плей батен во Македонија. Така да, дечки, знам дека сум далеку, знам дека ќе ме хејтате за во коментар, али секој сабскрајб е чекор поблиску до уште еден плей батен во Македонија, така да ставите сабскрајб да донесеме уште еден плей батен во Македонија. Мора да се исполни тоа. Не се откажувам дури не се исполни тоа, така да 100 години да треба, не, 100 години не би ни живеел 100 години, али, дечки, колку ја треба време ќе снимам. Дури сум жив. Така да, тој плей батен ќе дојде во Македонија. Одиме следно. Без телефон. Многу добро познаваш. Без телефон, така е. Точно. Кико не е Кико без да го држи телефонот 24/7 во раце. Дали ќе снимат нешто со телефонот, дали ќе играт игри. Игри не играм. На телефон последно време не ни играм игри. Дали ќе скролат на Инстаграм, ТикТок или YouTube видеа, било што, ама телефон имат раце. Така да, дечки, да, Кико не е Кико без телефон. И да, тоа е последно. Е, па, дечки, фала ви многу што го гледавте ова видео. Ставете лајк ако ви се допадна. Ако не ви се допадна, ставете дислајк. Ставете сабскрајб, како што реков, уште многу малку фалат до 100.000, така ќе си размислуваме. Не фалат уште многу малку, уште премногу фалат до 100.000, али уште многу малку фалат до 100.000. Добро, дечки, да не се шалиме. Ставете лајк, ставете сабскрајб. Не се откажувам, како што реков, дури да стигнеме до 100.000. Тој уште еден плей батен во Македонија мора да дојде. Така да, дечки, ставете сабскрајб, бесплатно е. И тоа е тоа. Фала ви што го гледавте ова видео. Поздрав, се најубаво, се гледаме во наредно видео. Чао!